Водонешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Пастрмката, единствениот предатор во Охридското езеро, покажува промени во начинот на исхрана. Началникот на Генералштабот на Вооружените сили на Норвешка во посета на Охрид. Уникатната гастроприказна на Пирустија Недановски е магнет за туристите. Охридските едриличари од акватика јахтинг во нови победи. Европските земји размислуваат за повторно враќање на воениот рок. За најавените останатите содржини во дневникот ќе ве информираме по временската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме умерено облачно време со повремени сончеви периоди и услови за слаби врнежи од дожд. Максималната дневна температура изнесуваше 17 степени Целзиусови. Во сабота во поголем дел од Европа ќе доминира антициклонска атмосферска циркулација, која што ќе условува претежно сончево време со појава на локална облачност и потопло со дневни температури кои што ќе бидат во пораст. Услови за локални врнежи од дожд ќе има во западните, источните и југоисточните предели. Во североисточните и источните делови на Европа се очекува невообичаено ниски дневни температури за овој период од годината. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево и потопло време со појава на локална облачност и со дневни температури кои што ќе бидат во пораст. Во крајните јужни предели зголемена облачност со услови за слаби и локални врнежи од дожд. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 19 до 26 степени. Во Македонија во сабота по свежото утро со пат на утринските температури кои што ќе се движат во интервал од 2 до 12 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Ќе биде ветровито и потопло со дневни температури кои што ќе бидат во благ пораст, односно максималните дневни температури во Македонија утре ќе се движат во интервал од 14 до 25 степени. Во Охрид во сабота по свежото утро во текот на денот ќе превладува претежно сончево и потопло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 19 степени. Во Охрид во недела и понеделник по свежото утро и температура од 7 односно 8 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Во попладневните часови услови за развој на нестабилност и врнежи од дожд и грамотевици. Дневната температура ќе достигне до 19 односно до 20 степени. И во вторник ќе се задржи и врнежливото време. Минималната температура од 9, максималната до 19 степени. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со драй клининг или суво чистење.
Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за драй клининг, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги и за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. А реди крена рампине? Абе, неам, знам дека во Кармен рампиле ги имат кренато за цел град. Зашто ќе има таму? Многу големи настани, многу големи изненадувања. Овој четврток и петок, 16 и 17 мај, поведете кон Кармен Бауцентар Охрид. Специјални попусти ве очекуваат за фасадни системи и системи за сува градба. А за вас, кои барате квалитетни ламинатни подови, не пропуштајте ги цените од само 299 денари, како и плочки по неверојатна цена од 499 денари. Оооо, дешавка. Големи попусти ве очекуваат и на опрема и аларти за вашата градина, а исто така ќе добиете 20% попуст на сите производи во Кармен Бауцентар. Мојш ли? Ако не мојш, турни го за пивцето. И не заборавајте да ги обележите датумите во вашиот календар. 16 и 17 мај, Кармен Бауцентар Охрид. Попусти колку сакаш. Јадење, пијање без пари. Ова го има само во Кармен Бауцентар. Добар ден. Прво издање на дневникот на ТВМ. Додека рибократците го ништуваат рибниот фонд на Охридската пастрнка, овој ендемичен вид покажува промени во својата исхрана, што може да биде дополнителен проблем за екосистемот на Охридското езеро. Намалувањето на фондот на пастрнката значи намалување на единствениот предатор во езерото, која контролира популацијата на останатите видови. Истражувањата на научната установа Хидробиолошки завод Охрид покажуваат дека постои промена во однесувањето на пастрмката и белвицата во Охридското езеро во поглед на нивната доминантна исхрана. Она што порано беше нивна главна храна, со планктонот сега не е така. Сега пастрмката и белвицата повеќе се хранат со фауна на дно, што како резултат на промена на исхраната има и промена и на самиот квалитет и вкус на месото на рибата.
Рибократството доведува до намалување на фондот на пастрмката и белвицата со децении наназад, кои пак представуваат единствени предатори во Охридското езеро. Со планктон се храни и плашицата, чиј фонд во езерото пак се зголемува, бидејќи нема интерес да се лови ниту на македонска, ниту на албанска страна поради ниската цена. Промените во синџирот на исхрана може да доведат до низа проблеми во екосистемот. Во основа, Охридската пастрмка е предатор, значи она се храни со други риби, со помали риби. Значи во основа таа не би требало да се храни со други организми освен или со друга храна освен со помали риби. Затоа она е клучниот контролор на популацијата на останатите видови во езерото. Таа е најбитниот контролор на рибната популација во езерото. Низиното намалување ќе доведе до експлозија на други видови, кои што пак настанат повторно друг тип на проблеми. Официјалните податоци говорат дека од 2011 година до минатата година езерската полиција запленила 4880 мрежи со вкупна должина од над 355 километри. Новиот закон за рибарство и аквакултура во Македонија е во собраниска процедура. Потребни се ригорозни контроли за надминување на сегашната состојба со популацијата на пастрмката во Охридското езеро, но и заедничко делување на надлежните органи од Македонија и од Албанија. Во таа насока, чекор напред, е формираниот заеднички комитет за рибарство помеѓу двете земји. Началникот на Генералштабот на Вооружените сили на Норвешка, генерал Ерик Кристоферсен, денес во Охрид оствари средба со началникот на Генералштабот на армијата на Македонија, генерал подполковник Васко Ѓурчиновски. Гостинот од Кралството Норвешка го истакна значењето на споделување на обврските и заедничките настани во операциите на НАТО, за достигнување на меѓусебната интероперабилност во заедничкото справување со сите безбедносни предизвици. Началникот на Генералштабот на Вооружените сили на Кралството Норвешка, генерал Ерик Кристоферсен, кој се наоѓа во дводневна официјална посета на армијата на Република Северна Македонија, денес во Охрид оствари средба со својот домакин, началникот на Генералштабот на армијата на Македонија, генерал подполковник Васко Ѓурчиновски. На средбата која се реализираше во кампот за обука на вода се разговараше за одличната билатерална соработка помеѓу двете армии. Притоа генералот Ѓурчиновски на генералот Кристоферсен му додели високо армиско признание, златна значка на армијата во знак на благодарност за досегашната помош и поддршка. Двајцата генерали ја проследија и показната вежба на припадниците на батальонот на специјални сили, а пред делегацијата беа изложени и дел од моторните возила кои беа добиени како воена донација од Кралството Норвешка. Покрај моторните возила, Кралството Норвешка досега на армијата на Македонија и донираше и софистицирана опрема за заштита на телекомуникациските врски, медицински материјал и компјутерска опрема, музички инструменти за потребите на воениот оркестар и особено значајна е донацијата на лесната маневарска полска болница, информираат од армијата на Република Македонија. Етно-руралниот и гастротуризмот денеска во светски рамки се тренд кој привлекува се повеќе туристи. Ваква семејна приказна, чија цел е да се сочуваат традиционалните јадења и достојно да се промовираат пред светот, е Пирустија Недановски во селото Рамне. Основата на руралниот туризам е традиционалната вкусна храна. Етно-руралниот и гастротуризам денес во светски рамки се тренд кој привлекува се повеќе туристи. Старите традиционални специјалитети, јумлезе, питулици, комат, месо, јајца, сирење од собствената фарма, зеленчук и овошје од собствената градина, свежо набрано и сервирано заедно со гостите, е магнет за посетителите. Едно сосема поинакво доживување. Ваква семејна приказна, чија цел е да се сочуваат традиционалните јадења и достојно да се промовираат пред светот, е Пирустија Недановски во селото Рамне. Да се грижиме за тие приказни, затоа што и во многу наврат имам кажано дека колку повеќе шеташ, го шеташ светот, забележуваш дека луѓето од ништо направиле приказна, а ние под секој камен буквално имаме приказна. Треба само да ја откриеме, да ја раскажеме и со тоа да се гордееме. Буквално со се што имаме, се што светот го цени кај нас, ние не треба да се срамиме, туку тоа да го прикажеме. Многу винари, многу производители на земјоделски производи, сувомеснати производи, квалитет,
пред се оно што ние нудиме. Недановска, која воедно и наставник по македонски јазик, од мала е влюбеник во готвењето. Денес ги уживува заборавените специјалитети кои ги подготвувале бабите во минатото, и тоа на автентичен начин, под сачепи дустија. За мене беше предизвик сето тоа што го знам, да го печам во електрична печка, да го правам под сач на пирустија. И од тука се дојде само по себе и името. Иначе храна како храна, секој кој што ќе дојде, гостин, овдека, макар што и ние, треба да јадеме. Оно што сакам и го нудам е не е мешање во туги кујни. Да речеме, кај нас нема да сретните штипска пастармајлија или нешто кое што го има во Македонија, но не е автентично на Охридскиот регион. Тука кај мене ќе сретните, односно ќе подготвиме заедно еден клопарник, преснец, кошмишпите, питулици, гјомлезе, значи јадења кои што се автентични за Охридскиот крај, кои што се сами по себе деликатес. И јас велам дека умешноста на една поранешна земја, на една поранешна жена во оваа наша земја е тоа што од едно исто тесто можела да направи различни видови јадења за секој ден, и тоа да се баш специјалитети. И тоа е големината на тогашните наши готвачки, кои што ево до ден денес треба да ги славиме на ваков начин, да ја пренесуваме традицијата. Французи, италијани, швегани, норвежани, кинези, јапонци уживаат во уникатната гастроприказна. И не само што ќе вкусат од македонските специјалитети, туку сите имаат можност и да месат и да сучат. Недановска за успешно да ја принесе традицијата, држи и часови на Словени «Учиме да сучиме». Годинава првата работилница е закажана за 8 јуни, а е наменета за адолесценти. Охридските дриличари од Аквантика Јахтинг во нови победи. 7 млади дриличари ќе земат учество на регатата која се одржува во Србија. Од 10 до 12 мај, дриличарите од Аквантика Јахтинг во класата «Оптимист» ке земат учество на South East European Open Optimist Cup. Станува збор за една од поголемите регати на овие простори, во која учествуваат следните земји: Унгарија, Црна Гора, Хрватска, Македонија, Романија, Словачка и домакините Србија. Охридскиот тим се состои од 7 деца, кои ќе ги делат водите и ветровите со стотина надпреварувачи. Следуваат вестите од светот. Преговарачките тимови на Египет и Катар ги напуштиле мировните преговори во Кајро без да постигнат договор, и Израел утрово почнал нови артилериски напади врз Рафа. Хамас во понеделникот соопшти дека се согласил со условите за примирие во три фази од 42 дена, што го предложиле египетските и катарските посредници, кои требаше да опфати ослободување на израелските заложници и прекин на огнот во појасот Газа. Хамас исто така соопштил дека Израел го отфрлил предлогот на посредниците за прекин на огнот во Газа. Израелското раководство пак изјавило дека е подготвено за привремен прекин на огнот во замена за ослободување на заложниците, но не одстапува од намерата за остварување на сите зацртани цели во војната, меѓу кои се целосна елиминација на борбениот и политички капацитет на палестинското движење Хамас. Двајца скијачи загинале во лавина во планините покрај Солт Лейк Сити во државата Јута. Третиот успеал да се ископа од снегот и властите успеале да го извлечат со хеликоптери да го спасат. Спасувачките екипи не можеле да стигнат до телата на загинатите поради небезбедни услови, бидејќи неодамна паднале околу 80 сантиметри снег. Имињата на загинатите мажи се уште не се објавени, но станува збор за скијачи на возраст од 23 и 32 години, едниот од Јута, а другиот бил од друга американска држава. Центарот за лавина во Јута наведува дека фаталните лавини се ретки во овој период од годината. Германија размислува за повторно воведување на воениот рок, кој оваа земја го укина во 2011 година, за што се залага и конзервативната партија, пишува Deutsche Welle. Како што се наведува, конзервативната христијанско-демократска унија на својата партиска конвенција изгласала постепено враќање на воениот рок во Германија. Шведска во 2010 година го укина задолжителното служење војска за по 7 години повторно да го врати по руската анексија на Крим. Во Данска и Норвешка
исто така се служи воен рок, за сега задолжителен само за мажите, а до 2026 година би требало да важи и за жените. Австрија никогаш не го прекинала служењето војска. За мажите е задолжително, а жените можат да волонтираат. Околу 100.000 пакувања сечен леп биле повлечени од продажба во Јапонија, откако во две пакувања биле пронајдени делови од стаорци во западната префектура во Токио, соопштил јапонскиот производител на леп Паско Шикишима. Компанијата потврдила дека го повлекле лебот од продажба и го стопирале неговото производство и дека покренале интерна истрага, пишува Japan Times. Повлечениот производ не се продавал во странство, соопштил портпаролот на компанијата за CNN. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!